Работат експерименти по физика. Нивните професори се свесни дека во вакви услови не се вежба физика. Професионалците во оваа област се лути што овие надежни млади научници работат во мизерни услови за студирање природни науки. Боце Митревски, професор на Природно-математичкиот факултет, зборува за проблемите со кои се соочува во секојдневната работа. Коопременоста на училиштата е прилично слаба, ретко каде има кабинет по физика, за да може тие да се подготуваат. Подготовките ги вршиме овде на Природно-математички факултет и овде не може да се пофалиме дека има некоја задоволителна апаратура што може тоа да услужи. Покрај тежината на материјалот што го изучуваат и скромните просторни услови, учениците кои ја сакаат ова област сепак успеваат да освојат вредни награди на светските надпревари. 19-годишниот Дејан Максимовски во јули се врати од Олимпијадата по физика во Швајцарија со бронзен медал. Тој веднаш замина за сад за да студира физика. Дел од експериментите оваа година не беа составени од комплицирани алатки, но беа добро осмислени и реализирани. Се надевам дека наскоро младите во Македонија ќе постигнат уште подобар успех. Затоа е потребно само желба, труд и постојаност. Успешен во науката и неговиот брат Владимир Максимовски, кој на Олимпијадата по информатика во Русија освои трето место. Меѓутоа, предизвиците со кои се соочувал за да стигне до успех, вели дека биле големи. Се дават околу 3 до 5 задачи. И таму ти кажуваат некое правило кое што треба да се инкодира со алгоритм, со код во програмски јазик. Во овој случај тоа е C++, Java или Python или Pascal. За да се дојде до висок резултат во светот, според професорот Миле Јованов од факултетот за информатички науки, потребна е подршка од наставниците, но и многу голема заложба од учениците. Кина избира од 2 милиарди луѓе, ние имаме од 2 милиони луѓе да избереме четворица надпреварувачи. Што значи дека ние и треба доста да работиме, да ги подготвуваме, а најмногу од нив зависи и тие доста да работат и да се подготвуваат. Ова е втор пат досега Македонија да добие бронзен медал на меѓународен надпревар по физика. Во последната деценија на Олимпијадите по информатика Македонија има добиено вкупно 35 медали. Заминувањето на Дејан на студии во САД е доказ дека успехот на надпреварите се откошна штица за натомошно пробивање во науката.